Се наоѓаме пред поранешното или во поранешното Кино Култура, каде што повеќе од една деценија беше целосно затворено и руинирано. Еден мал дел од овој објект последниве две години функционира како независна културна сцена, но со поддршката на градот Скопје, која што ќе следи после 15 октомври, целиот негов капацитет ќе биде искористен и ставен во функција. Нашата програма предвидува ваквите простори кои што ги има во Скопје да се искористуваат, а не да бидат препуштени на забот на времето. По примерот на европските метрополи, и во Скопје, со јавно граѓанско партнерство, ќе отвориме нови вакви мали културни институции на нови простори низ градот, кои што ќе овозможат децентрализација на културата и нови можности и за уметниците и за нивните колективи. Овие институции чинат многу помалку отколку масовните, а продуцираат програма која што е со многу поразлична содржина. Корисниците на просторот, кој што ќе биде издаден на неколку години, ќе бидат избрани на јавни конкурси според понудените програми за работа. Истовремено ги отвараме институциите на културата за сите граѓани. Ги ослободуваме од партиските и идеолошките стеги, затоа што културата треба да биде за сите. Соодветно на тоа, буџетските и програмските активности треба да се зголемуваат. Активните уметници ќе имаат отворени врати за своите активности во зградите на културата и настаните кои што се во организација на градот Скопје. Ќе се посветиме на запоставените споменици, спомен куќи, поставки и на друго културно наследство од скопскиот земјотрес, од Народноослободителната војна, од модерниот период, османлискиот период и други делови од скопската историја. Зоолошка, библиотеките, детскиот центар Карпош ги отвараме за сите, овозможувајќи на децата и родителите квалитетни културни содржини и едукација во институциите на културата.